Родителите мора да бидат во тек со интернет активностите на децата и отворената комуникација на релација родител-тинеджер треба да се стави на прво место, советуваат стручните лица, по случајот со затворената интернет група Јавна соба, која вознемири јавноста. Во денешното модерно време, социјалните мрежи ги отуѓуваат децата од семејствата, што резултира со сериозни последици и несакани дејства. Децата добиваат многу намалено внимание од собствените родители и се чувствуваат како помалку вредни во одредени ситуации, во одредени моменти. И всушност тоа е причината што уште повеќе, значи, некако се наметнува таа комуникација да биде доверување, изразување на емоциите со некој виртуелен пријател, бидејќи не може да се реализира секогаш во домашните услови каде што би требало. Министерот за јавна администрација и информатичко општество Дамјан Манчевски вели дека злоупотребата во интернет просторот може да се намали преку соработки и размена на информации меѓу самите институции. За сега сајбер криминалот се контролира преку Националниот совет за сајбер безбедност, потенцира Манчевски. Секакви софтвери може да имаме, секаква машина, хардвер и така така. Основна работа во делот на сајбер безбедноста е меѓусебна размена на информации помеѓу институциите, но не само помеѓу институциите, туку и помеѓу оние кои што ќе увидат дека нешто се случува да го пријават. Инаку во групата Јавна соба се споделува интимни фотографии на претежно малолетни девојчиња преку апликацијата Телеграм. Од Министерството за труд и социјална политика апелираат родителите чии што девојчиња биле злоупотребени да ги пријават случаите во центрите за социјална работа.